Денес е вторник, 11. јуни 2024. година, 161. ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 203 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 4 часот и 58 минути, а ќе зајде во 20 часот и 9 минути. Денот трае 15 часа и 12 минути. Месечината, која е во фаза на млада месечина, изгрева во 9 часот и 31 минута и нема да зајде ова денонокие.